Вчера на тениските терени Зорик во Кочани се одржа првиот меморијален турнир во тенис во чест на прерано починатиот член на клубот Акватен Благоје Дровски. На турнирот учество зедоа 39 натпреварувачи во машка и осум во женска конкуренција. Мислам дека сите вие што сте овде сте присутни и сите сте верни пријатели биле на Благоје Дровски. И со вашето учество уште повеќе ќе го збогатите сеќавањето на него. Не сакам повеќе да зборам, сакам и го отворам турнирот за, а свечено го отворам турнирот. Првото место му припадна на Коста Иванов, втор беше Благој Темелков, а на трета позиција заврши Александар Ѓоргиев. На турнирот присуствуваа голем број блиски, пријатели и другари на прерано починатиот Благој Дровски. Според најавите, очекувањата се дека од догодина турнирот ќе прерасне во меѓународен и ќе влезе во состав на Тениската федерација на Македонија.